Причината за денешниот прес е појавата на уништување на сообраќајната сигнализација. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата најостро го осудува секој чин на уништување на сообраќајната сигнализација, затоа што на тој начин директно се загрозува безбедноста на учесниците во сообраќајот. Апелираме до надлежните институции веднаш да преземат мерки за поставување на сообраќајната сигнализација согласно сообраќајните правила и прописи. Меѓутоа исто така, апелираме до оние кои што тоа го прават, да покажат чувство на одговорност и чувство на свесност, затоа што граѓаните на Република Македонија тоа може да го платат со својот живот, кој патем може да биде нечие дете, нечиј родител, брат или сестра. Уништувањето на сообраќајната сигнализација нема и не може да има никакво оправдување и тоа всушност представува непочитување на животот, на здравјето и безбедноста на учениците во сообраќајот. Воедно, во оваа прилика, бидејќи во тек се матурските вечери, апелираме до моторантите да бидат внимателни и одговорни учесници во сообраќајот, да не користат моторно возило за време на прославата на матурските вечери, затоа што согласно законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, возачите почетници всушност и немаат право да управуваат моторно возило, особено во период, немаат право да управуваат моторно возило во период од 23 часот навечер до 5 часот наутро. Толеранцијата на алкохол секако е нула.